I vo zimski услови, Охрид и Охридското езеро имаат своја убавина. Го привлекуваат вниманието на редките посетители да уживаат на гледката на која не навикнале. Само и ловата тврдина под бела снежна покривка. Нашето внимание пак во Охрид го привлече нешто сосема друго. На само 5 километри оддалеченост од градот, крај патот што води кон соседна струга, на самиот брег од Белото езеро, е сместена специјалната болница за ортопедија, травматологија и костно-зглобна туберкулоза. Лекарите од оваа болница, која повеќе личи на хотел од висока категорија, веќе неколку години поред ги применуваат во лекувањето методите на професорот Илизаров од Русија. Заправо скратуваат и издолжуваат екстремитети. Како? Да се почи. Додај ми ја штаката. Мареја штака. Нешто подигни, ако сакаш ој... Ај, добро. Да. Порто се. Има 2 години како сум повреден. Повреден сум на работа, така да сум лечен во повеќе болници. Имам се лечено во Ниш, Куманово. Така да после тие операции ми се појавија на коскиве псилдортроза, тоа е стварање на лажен зглоб. И со упат на специјалисти дојдов овдека во Охрид, за да се преземе некоја мерка да станам на нозе. Денеска ми е прв ден, еве како становам. И сите се чудеа дека можам да одам. Издржав да одам од физикална сала до собата кај што спијам. Одиш. Ова ми се први чекори после 2 години. Така да не можам да искажам мојата радост што не може да се искаже со овие зборови. Имам правено повеќе операции. Тие операции не беа успешни. Сега имам правено у доктор Стефчев во болница во Охрид. Така да операцијата бидна успешна. И втор, трет ден по операција ја можев да газам со нозе, мада не може веднаш да одам. И еве месец дена после операцијава ги пуштам првиве кораци. Со надеж да и другите луѓе кои имаат исто вакви маки со коски да не можат да ги залечат, ги препорачувам да дојдат во ваква специализирана установа за да можат да станат на нозе. Задните 4 години во вашата установа се спроведува лекувањето по Илизаров. Станува збор за издолжување на екстремитетите. Ако сакате неколку збора за методата како ја изведувате, кај кои болни, кај кои пациенти и се што мислите дека е од интерес за нашите гледачи. Кога слушнавме за професор Илизаров од литературата на Советскиот Сојуз, ние ево веќе 10 години се боревме тој да дојде кај нас во нашава болница. Пред 4 години тој беше, после 1 година уште еднаш дојде и од тогаш ние започнавме. Секој дневно скоро имаме на програм овај операции по методата на професор Илизаров. Тие се случаи најтешките во ортопедија. Тоа се пациенти со лажни зглобови, така наречени псевдоартрози, вродени или стекнати, настанати после сообраќајни несреќи, после гнојни процеси, вродени кои што досега најголем проблем е во ортопедија и сите методи испробани покажаа лоши резултати. А со методите на професор Илизаров се извонредни тие
таа операција. Ние имаме преку 120 случаи оперирани, разноврсна патологија, од издолжување на екстремитети, на подколеници, надколеници, подлактици, надлактици, од решавање на свежа травма при преломи, отворени преломи, политравма, со појќе фрагменти се стават, се аплицира апаратот Полизаров. И до сега имаме издолжено овај кај една пациентка на 16 см должина, а самиот професор Лизаров реков еднаш преку 58 см на една на подколеница и надколеница вкупно 58, скоро 60 см издолжен. Да поновам. Да. Значи, кај една пациентка имате постигнато издолжување од 16 см на еден екстремитет. Да. Колку милиметра се зголемува екстремитетот во текот на денот? Во текот се оградува апаратот Полизаров, тие се игли трансосално преку коска се стават, после се фиксираат со обручи, кругови, и се фиксираат со 3-4 шипки, така да ги држи тие обручи. Секој ден, 3-4 пати, лекари вршат вртење на тие шрафови за да се издолжува ногата, и тоа 1 милиметар на ден. Повеќе од милиметар не смее, затоа што страдаат нервите и крвните садови. А до 1 милиметар никакви компликации не се јавуваат. Може, значи, ако вие, кај пациент, имате потреба да издолжите 10 сантими, треба 100 дена по 1 милиметар, 10 сантими ќе добиете должина. Издолжувањето е во бескрај може да оди, но се издолжува толку колку што му е необходно на пациентот да се изравни со другиот екстремитет. Точно така. Професор Лизаров не само во должина што издолжил, него прави и стопало. Ако има ампутирец и сака да направи и стопало можеш во друг правец да и вртиш апаратите и да добиеш. Кај една девојка италијанка, млада девојка, која незините захтеви не биле доволни само да добие во должина, него сакала да и дебелина на ногата. И тоа го постигна професор Лизаров со овај странично затегање на дел од коската и добива и во дебелина. Така да комплетно и левата и десната нога девојката доби исто. Ние уште не сме почнале со тие интервенции странично за дебелување, мислиме дека нема потреба, и затоа што се чека кај нас овие со покрупни проблеми, а тие се проблеми со лажни злобови. Ево овде имаме еден младич од Кавадарци со псевдоартроза на десна под лактица, пред 2,5 години се повредил, не зарастувала коската, безброј пати опериран, дојде кај нас пред 3 месеци, му градивме апарат по Лизаров. И вчера е примен за вадење на апаратов, ево и на рентгенските слики се гледат псевдоартрозата, лажниот злоб на радиус, а веќе нова слика, истава коска, зарасната и денеска овие дена ќе се изводи апаратот. Ова друга пукнатина се гледа од танката коска која намерно се крши за да може да зарасти ова и важната коска или радиус. Примариус Сангеловски, пред нас имаме 5 снимки рентгенски, ако сакате да ги коментирате. Овие рентгенски снимки се на 23 годишно момче од Белград. Тука се гледа на прва слика на дента пред 2 месеца, на дента на операцијата. Операцијата е едноставна, се ставаат прво овај игли трансосално преку коска, унакрсно, со ограничено топче за да не пропаѓа, да не се движи иглата лево и десно, се монтираат кругови, тие кругови со 4 шипки се фиксирани, а на средина на местото меѓу круговите се прави, се скршува коската со рез од 1,5 см до 2 см должина, се влага со едно длето во средина и се раскршува само коската. После неколку дена, оваа снимка, после 10 дена и веќе 1 сантим е издолжена коската. Тоа се врши секој ден, 3 пати на денот се врти да би добиле 1 милиметар на ден. Во издолжување. Издолжување. На оваа снимка е направена после месец дена, каде се гледа дека скоро 3 сантими издолжена, а овде е веќе завршно издолжувањето и околу се гледа обилен калус, околу калу се гледа така да е зарасната и овие дена треба апаратот да се извади. За разлика од другите методи до сега, кои што постојат во медицина за издолжување,
Овде реков од првиот ден на операцијата, пациентот станува и е подвижен, мобилен. Додека другите елонгации тие се врзани за кревет, за гипсеви и така натака. Тоа значи дека кај овој пациент за неполни 2 месеца добивте издолжување од околу 4 сантиметри, со тоа што уште вториот ден по операцијата, по вградувањето на овој апарат, детето може да се движи пациентот. Да, да, точно така. Оваа метода Полизаров има големи предности само тоа што овозможува пациентите да бидат подвижни. За среќа е тука и пациентот. Дали можеме да го погледаме? Тука е пациентот и може да ви го представиме. Тој е... Повелете. Од каде си кажемо, Мирко? Јас сум Велимирович Мирко, пациент из Београда. У Београду сам чуо да се овде у Охриду ради метода продолжавања, пошто е мене нога краќа 4 сантиметра, овде сам дошо. Операција е извршена, нога ми е продолжена 4 сантиметра. Други дан после операција сам устао. Почнал сам да се крећем нормално. Љубезните домаќини и овозможија на дел од нашата телевизиска екипа да ја проследи операцијата со која се овозможува ставање на апарат, со кој подоцна секојдневно се издолжува екстремитетот за по 1 милиметар. Денеска ви прикажуваме еден случај кој е на програм ставен, тој е пациент од Либија, еден младич, дојден во нашаа болница пред 3 дена, за да му го решиме скратувањето на десната подколеница и еден деформитет на стопалото, кој е како резултат на после детска прележана детска парализа. Кај пациентов ќе видите сега, гледате сега пред операција, а покасно ќе ви прикажиме составање аплицирањето на апаратот Полизаров, за да може секој ден по 1 милиметар да се издолжува, а истовремено и корекција на самото стопало. Се гледа дека левата нога потполно здрава и мускулатура и подвижност, а другата едно стопало, полиемелитично, виси и со една скратување од 4 до 5 сантиметри. Thank you.
Ajmo glasno. Važno? Možda se niste malo visoko. Visoko da niste dobro. Od koja gi postavite ovije krugovi i od koja gi skršivte koskite na podkoljenicata, što sleduva sega? Сега може да се види дека коскава подколеницата мобилна, подвижна, значи преломот и остеотомија на тибија на подколеницата и преломот на фибула долниот дел. Сега ги фиксираме со 4 шипки. Ево тие натака. Кај се ево вака. Настава кој дај. И се фиксира круговите. Што малце. Фиксирајте таму. 4 шипки и секој ден, 3 пати во денот, се прави по 2 завртај, да би добиле по 1 милиметар на ден. Поточно, за 10 дена добивам издолжување 1 сантиметар. Месец дена 3 сантими. Пациентот, пошто има 5 сантими, 50 дена, не цели 2 месеци, ќе има подолга нога за 5 сантими. После овај акт следува корекција на стопалото. Исто тука се стават кругови. На крај ќе видите монтирани апаратот за корекција на стопало, така да комплет пациентот и добива издолжување и корекција на деформитетот на стопало. Тоа не го видете
Ale kako ti se pije? Ti zemlja, to bi još nešto.